двајца лекари и професори од Соединетите Американски држави во рамките на нивниот престој на клиничката болница во Штип одржаа предавање и практични вежби на студентите од Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев. Практичните вежби се однесуваа на симулација на белодробно мозочно оживување. Овде сме да градиме врски со факултетот и болницата и да предаваме на студентите. Моето предавање се однесува на новините од последните истражувања за срцево, белодробно, мозочно оживување. До сега имаме одлично искуство. Вработените во болницата, лекарите и професорите одлично си ја работат работата. Лекарите велат дека студентите се соодветно подготвени со знаење и дека многу бргу учат. Тие им пренесува знаење кое од најновите научни истражувања, но според зборовите на американските лекари, професорите и студентите овде ги следат трендовите во медицината. Today I'll be speaking with the students about laparoscopy. Денес зборувам со студентите за лапароскопија и за тоа како се прави лапароскопијата и кои се новините. Досега работам со хирурзи и односот со нив е одличен. Импресиониран сум од нивното знаење и од знаењето на студентите. Тие се посветени на знаењето и на пациентите. Има лекари кои доаѓале претходно овде и планираме да ја развиваме таа соработка уште повеќе. Овде сме да размениме идеи и да помогнеме што можеме во областта на медицината. Некои други членови од нашата фела од Соединетите Американски држави доаѓаат овде следниот месец, а може би и јас следната година. Мислам дека знаењето кое го поседуваат лекарите, професорите и студентите е на завидно ниво. Ја познаваат литературата и читаат нова литература. Ограничени се може би малку во однос на опремата, но свесен сум дека тоа е исклучително скапо. Интересно е што учат многу бргу. Јас предавам и во Соединетите Американски држави и можам да забележам дека овде студентите учат многу побргу. To a certain extent, but I've been very impressed with how quickly they really have gained those skills. I think it's a testament to how capable they are to start, and they've learned much more quickly than, for instance, I teach residents at home, and it takes them a lot longer to learn the same things than your people have learned very quickly. Студентите исто така беа многу задоволни од она што имаа можност да го слушнат од лекарите. Велат дека ваквите начини на настава се многу корисни да се дознаат најновите медицински трендови. Студентите по медицина од завршните години на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев денес имаат чест да од страна на доктор Марк Ленард имаат обука за тоа како треба да се изведуваат симулациски процесите на срце во белодробно мозочно оживување кај онесвестени пациенти и луѓе кои што се на работно место, луѓе кои што во моментот имаат заостанување или прекинување на срцевата акција и така натаму. Овие симулациски и практични вежби се одлична можност за нас студентите да можеме теоретското знаење кое што досега го имаме акумулирано како студенти во завршните години да го практикуваме на самите фантоми во кабинетот по прва помош. Значи ова беше од голема корист за сите нас во цело, значи за студентите на Универзитетот Гоце Делчев од Штип и се надевам дека научивме многу нови работи од областта на медицината денес. Со кардиопулмоналната ресуцитација како да се на кој начин подобро ќе се изврши реанимацијата, кои веќе се новини воведени од 2015 година. Овие еминентни американски специјалисти во Македонија се дел од проектот Македонски американски лекари, кој е во организација на Министерството за здравство.